Што се случи во Казахстан? Беше момент на инспирација твојата брилјантна партија? Беше за да покажеш на сите во тимот и на јавноста дека Дарко Чурлинов ќе биде еден од носителите на македонската репрезентација и во годините што доаѓаат, или едноставно ти се погоди моментот? Ќе кажам вака, едноставно тоа го направив за екипата, за U21, за да бидеме поблиску до тој пласман на европско првенство. И драго ми е што ете искочи на крај резултатот таков, што го дадов тој гол пред полувреме, значаен гол беше. И драго ми е што успеав да помогнам на екипата пред се. Македонија славеше, запише убава победа против Казахстан. Никој од јавноста веројатно не очекуваше таква убедлива игра и убедлива победа, освен вие, се разбира, во тимот. Но овој надпревар со Израел сега носи дополнителен притисок за три бода и за продолжување на низата на македонската репрезентација. Подготвени ли сме? Да, подготвени сме, значи спремни сме да даваме сите 100% и повише од 100%. И се надеваме и ние на три бода, значи ќе дадеме се од себе. Ке се придржуваме на инструкциите од селекторот и тоа е најбитно за нас. Чувствувате ли дека сте блиску до пласман во бараж за европско првенство? Иако по промената на системот на преверување тоа ќе биде потешко или потежек е патот за... Па, искрено ви кажам, на нас е да ги одиграме добро сите утакмици до крај, да земеме колку што може поише бодови, а на Господе што се вика, дали ќе се пласираме на европско или не. Одзрав. Фала ви.